Во областа Велс има многу убави планини и долини. Во една од тие долини, близу до западниот брег, се наоѓа едно мало место наречено Ланфихангел. Местото е толку мало што е тешко да се нарече дури и село, иако порано во него живееле многу повеќе жители. Во дворот на градбата што порано била колиба, се наоѓа споменик. Тој е подигнат од момчињата и девојчињата кои ги посетувале неделните училишта во тој дел на Велс. Зошто? Затоа што пред околу 200 години во оваа прекрасна долина се случило нешто што децата сакале да го запомнат. На разурнатиот зид на колибата има плоча, на која на велшки јазик пишува дека ова бил домот на Мери Джонс. Која била Мери Джонс? Ако повнимателно го погледнеме споменикот, ќе разбереме која била таа и што и се случило. Но почекај, тоа е дел од нашиот расказ. Расказот за Мери Джонс и нејзината Библија. Да се вратиме во мислите во времето пред 200 години. Беше ветровита есенска вечер и веќе се стемнуваше. Вратата на малата кукичка се отвори и едно мало девојче излезе на студениот воздух. Внатре во кукјарката, една малечка ламба и огното дотвореното огниште испуштаа топлина и светлина во единствената соба. Внатре имаше многу малку мебел, а во еден агол имаше разбој, што се користеше за ткаење платно, што домакините го продаваа во соседното село. Господја Джонс беше облечена и подготвена за излегување. «Моли, што чекаш?» ја праша господин Джонс. «Ако не побрзаш, ќе задоцниш на богослужба». «Ја чекам Мери». «Таа отиде да го земе фенерот и уште ја нема да се врати». Таткото на Мери се насмевна. «О, да, ќе ви треба фенерот вечерва. Добра замисла ти е, Мери, да го носи фенерот кога одите на богослужба. Инаку не би можела да оди, а таа многу сака да оди в црква». «Да», рече господја Джонс. «Има од 28 години, а веќе знае се што ти и јас би можеле да ја поучиме од Библијата». «А, еве ја». «Мери, многу се задржа барајќи го фенерот. Сега мораме да побрзаме, зашто ќе задоцниме». «Мамо, извини. Нашиот фенер е скршен, па морав да одам кај соседите да позајмам фенер од нив». «Но вечерва имаме сечина. Јас можам да одам и без фенер». «Да, но тогаш јас немаше да можам да дојдам со тебе, а толку многу сакам да дојдам». Господја Джонс се насмевна и тие заедно се поздравија со таткото и заминаа. Мајката знаеше колку Мери сака да оди в црква. Тие сака и господин Джонс да оди со нив, но тој многу често беше болен. Иако родителите на Мери напорно работеа како ткајачи, сепак беа многу сиромашни. Но тие го љубеа Бог и веруваа во Господ Исус Христос како во нивен спасител од гревот. Познавањето на Бог им беше поважно и од парите. Мери многу сакаше да го слуша Божјото Слово кога некој го читаше. Таа седеше и го слушаше проповедникот, додека тој објаснуваше многу работи од Библијата. Таа учеше се што можеше и, иако беше најмала во црквата, тоа нејзене и пречеше. Бог за Мери беше многу важен и таа копнееше да дознае колку што може повеќе за него. «Мамо, зошто ние немаме наша Библија?» ја праша Мери мајка си, кога се враќа од црква. «Бидејќи на наш јазик има многу малку Библији, а ние и онака сме многу сиромашни, па не би можеле да купиме», и одговори мајка ѝ. Мери воздивна. «Секогаш кога ќе слушам нешто од Библијата, јас сакам да слушам уште повеќе». Додека разговараа, Мери се задлабочи во размислувањето и заборави да го држи фенерот високо за мајка и да може да ја гледа патеката. Одеднаш, мајка и се сопна на еден камен и падна. За среќа, не се повреди многу.
Мери, ова е една поука за нас. Божјото Слово, Библијата, е светилка пред нашите нозе и светлина на нашиот пат. Таа ни го покажува патот кон Бог и како да ја исполнуваме неговата волја. Но ако ние не одиме по таа светлина и не го извршуваме тоа што таа ни го кажува, не ќе можеме да престанеме да грешиме. Мери, запомни го тоа. Мери никогаш не ја заборави таа поука и во целиот нејзин живот таа дозволуваше Бог да изборува преку неговото слово и таа му беше послушна. Дали ти ја читаш Библијата и слушаш кога некој те поучува за Бог? Дали секогаш си му послушен на Бог кога тој ти кажува што бара од тебе тој и како сака да живееш ти? Во тоа време, во домовите на сиромашните луѓе, децата биле принудени напорно да работат. Таткото и мајката на Мери работеа по цел ден, ткаејки платно, за да можат да заработат доволно пари за живеење. Затоа остануваа многу работи што Мери мораше сама да ги заврши. Таа ја метеше и чистеше нивната мала куќа, ја копаше и плевеше градината. Ги хранеше кокошките и ги собираше јајцата што тие ќе ги снесеа на скришни места, се грижеше за пчелите и нивните кошници. Кога долгиот ден веќе завршуваше, таа седнуваше и почнуваше да си ги крпи своите алишта. Додека го правеше тоа, таа ги повторуваше стиховите што ги имаше научено од Библијата. Често, кога ќе седнеше пред куќата во летните вечери, таа ќе погледнеше кон блиската планина и замислуваше дека тоа е планината на која Господ Исус се молел, или пак замислуваше дека е некоја друга планина спомната во Библијата. Мери многу посакуваше да може да се врати и да живее во тоа време, за да може лично да го слуша Господ Исус кога тој ги поучувал луѓето. Едно попладне, кога мајката и таткото на Мери ткаеја платно, а Мери беше зафатена со крпење на еден износен фустан, некој чукна на вратата. И господја Еванс, жена на соседот фармер, влезе во собата. «Добар ден на сите!» рече таа весело. «Како сте? А ти, Мери, дали и сега размислуваш за Библијата како и секогаш?» «Да, сега ја е посакана од кога и да било порано», одговори татко и на Мери. «Многу сакам таа да може да оди на училиште. Жално е што не може, затоа што таа многу сака да учи. Замисли, господјо Еванс, таа не знае да чита, а веќе има 8 години. Ох, само да можам да одам на училиште да научам да читам. Тогаш, ја самата ќе можам да ги читам случките од Библијата и нема никого да молам да ми ги раскажува. Мери, ти забораваш дека ние немаме Библија и дека немаме ни пари да купиме», рече мајка ѝ. «Како и да е, за жал нема многу Библии печатени на велшки јазик», додаде госпоѓата Еванс. «Но јас заборавив зошто сум дојдена. Имате ли јајца за продавање?» Мери скокна и излезе да донесе јајца. Кога господја Еванс заминуваше, на Мери и рече: «Мери, не заборавај, ако некогаш научиш да читаш, а се уште немаш Библија, можеш да доаѓаш кај нас на фармата и да ја проучуваш и читаш нашата Библија, се разбира, ако не ти пречи долгото пешачење». «Ох, па тоа е само 3 километри. Тоа за мене не е ништо», одговори Мери. «Со радост би го поминувала тој пат за да ја читам Библијата, ако некогаш научам да читам», рече таа натажено. «Мери, Бог знае дека ти многу сакаш да ја читаш Библијата и тој ќе ти помогне. Подсети се дека кога Господ Исус живееше на земјата, тој нахрани илјадници луѓе само со неколку лепчиња и 2 риби. Ако Господ Исус можеше да го направи тоа тогаш, сигурно и денес ќе може да ти помогне и тебе». Мери стоеше на вратата и гледаше како си заминува господја Еванс. Потоа тивко се помоли: «Мил Господе,
ти му даде леп на гладниот народ и ги учеше и благословуваше сиромашните. Те молам, помогни ми да учам и да не живеам во темнина. Бог е подготвен и сака да ти помогне на различни начини, ако него го ставиш на прво место. Може би на училиште ќе има некои работи што ќе ти бидат тешки да ги разбереш. Ако си поверувал во Господ Исус како во твој спасител, можеш од него да побараш да ти помогне и тој ќе го направи тоа. Поминаа цели 2 години, а молитвата на Мери се уште не беше исполнета. Но еден ден татко и на Мери се врати од пазарот од селото оддалечено неколку километри од нив. Лицето му беше весело и насмевнато. Седна на својот стол покрај огнот и со насмевка ги погледна Мери и мајка ѝ. Тато, што се случило? Денеска се случило нешто убаво, нели? Да, што е тоа? Праша госпоѓа Джонс. Ние двете сакаме да дознаеме. Па, што би рекле ако нашата керка научи да чита и пишува? Ох, тато! Викна Мери, не осмелувајќи се да прашува понатаму. Татко и се насмеа. Да, Мери, треба да се отвори ново училиште во блиското село Абергинолвин, а учителот е веќе избран. Ако не ти пречи да пешачиш 3 километри секој ден, ти ќе одиш и ќе научиш се што можеш. Ох, тато, повторно викна Мери. Господинот Джонс се насмеа и рече. Уште колку пати ќе слушнеме, ох, тато. Ја знаев дека ти ќе се израдуваш и навистина сум бил во право. Значи, Бог одговори на молитвата на Мери и таа почна да оди на училиште. Зиме и лете, по дожд и сонце, таа пешачеше по 3 километри до и 3 километри од училиштето до дома. Иако Абергинолвин денес е многу поголемо село, таму се уште се зачувани некои од старите куќи, како и зградата што некогаш била училиште. Таа денес е преуредена во 3 стана. Мери беше добра ученичка. Многу сакаше да учи и затоа многу се трудеше. Не помина долго време, а Мери научи да чита и пишува. Една недела навечер, по состанокот во црквата, таа и пристапи на госпоѓата Еванс, жената на фармерот, и рече: Ве молам, госпоѓо Еванс, пред 2 години вие ми рековте дека кога ќе научам да читам, ќе можам да дојдам кај вас дома и да читам од вашата Библија. Да, се сеќавам на тоа. Сега знаеш ли да читаш? Праша госпоѓа Еванс. Да. Јас се вклучив во работата на неделното училиште и треба да се подготвам. Може ли да дојдам в сабота? Се разбира, можеш, одговори госпоѓа Еванс. И Господ нека ти помогне да го читаш и разбереш неговото слово. Наредната сабота, Мери прв пат отиде на фармата да ја чита и проучува Библијата. Кога госпоѓа Еванс ја одведе до собата каде што ја чуваа Библијата, таа и рече: Мислам дека нема потреба да те предупредам да бидеш внимателна со нашата Библија и внимателно да ги вртиш страниците. Знам дека ти и онака ќе внимаваш. А сега ќе те оставам заедно со Библијата. Кога ќе прочиташ се што сакаш да прочиташ, дојди во другата соба и заедно ќе пиеме чај. Тој ден, Мери жедно ја читаше Библијата. Таа знаеше дека тоа е Божјо Слово и сакаше да научи се што можеше за Бог и за незиниот Спасител. Таа беше подготвена да слушне се што Бог сакаше да ѝ каже преку Библијата. Ох, камо да имам своја Библија, воздивна Мери. Дали Бог ќе ѝ го даде тоа што го посакуваше повеќе од што било друго? Може би ти имаш Библија, но никогаш не ја читаш или пак може би ја читаш само од време на време. Библијата е Божјо Слово и преку неа Бог сака да зборува со тебе.
Бог го дал својот син, Господ Исус Христос, да умре наместо тебе и да ја земе казната за целиот твој грев. Преку него можат да ти се простат гревовите и да бидеш оправдан пред Бога. Бог ветил многу повеќе од тоа за тие кои веруваат во него и му се послушни. Мери ги пронаоѓаше сите тие нешта додека ја читаше Библијата. Кога се враќаше дома, откако се напи чај кај госпоѓа Еванс, незината желба за Библијата растеше се повеќе и таа си рече во себе си: «Јас морам да имам собствена Библија. Јас морам да имам Библија, па макар за неја да морам да штедам пари 10 години». Од денот кога првпат ја посети фармата на семејството Еванс, Мери реши да има своја Библија и почна да ги штеди сите пари што ги добиваше. Освен незините секојдневни обврски дома, таа успеваше да заврши и други работи. Понекогаш чуваше бебе, додека мајката переше, собираше дрва за грејење и помагаше при крпењето облеки. Госпоѓа Еванс сакаше да ѝ помогне на Мери, па затоа ѝ подари петел и две кокошки. Подоцна Мери можеше да продава јајца и заедно со тие пари и секоја друга пара што ја заштедуваше, ја ставаше во кутијата што ја направи татко ѝ. Но, библиите беа скапи, особено за сиромашните луѓе, а Мери не можеше да заработи многу пари одеднаш. Минуваа недели и месеци, а Мери уште повеќе копнееше да има своја Библија, дури и повеќе отколку порано. Во меѓувреме, таа продолжи да оди кај Евансови за да ја чита и проучува Библијата. Една саботна вечер, Мери си дојде дома подоцна отколку обично, а нејзините родители веќе беа загрижени за неа. «Што правеше толку долго?» ја праша мајка и кога конечно стигна дома. «Колку повеќе читам за Бог, толку повеќе сакам да знам», одговори Мери. «Затоа денеска донесов со себе голем дел од Библијата на Евансови». «Мери, што сакаш да кажеш со тоа? Како си можела да направиш такво нешто?» викна госпоѓата Джонс. «Мамо, во мојата глава и се разбира во мојето срце. Ја учев на памет целата седма глава од Евангелието според Матеа. Ако сакаш ке ти ја повторам». Татко ја прекина работата што ја работеше и Мери седна на малото столче покрај неговите нозе. Почнувајќи од првиот стих, таа ја изрецитира целата глава. Кога стигна до седмиот и осмиот стих, незиното лице светна и додаде: «Барајте и ќе ви биде дадено. Барајте и ќе најдете. Чукајте и ќе ви се отвори», повторуваше таа. Мери беше сигурна дека Господ ќе ја одговори на молитвата и ќе ја даде Библија, бидејќи Бог рекол: «Сакајте и ќе ви биде дадено». «Помни што ти велам», рече господин Джонс кога Мери легна да спие. «Ова дете ќе работи за Бог. Не се сомневам дека таа често му се моли на Бог за Библија и тоа ѝ лежи на срце. А еден ден Господ ќе ја даде. Да, нашата Мери ќе има своја Библија». Поминаа 6 години откако Мери почна да штеди пари за Библија. Еден ден вратата на куќата нагло се отвори. «Ох, мамо, тато, погледнете! Госпоѓа Еванс ми плати за работата што ја извршив за неа и тоа повеќе отколку што очекував. Сега имам доволно пари да си купам Библија. Толку сум среќна, што просто не знам што да правам», рече Мери возбудена кога влезе во собата да ја каже радосната вест. «Мери, дали е тоа вистина? По 6 години штедење, слава да му е на Бог, зашто тој ја стави желбата во твоето срце. Но, каде можам да купам Библија?» праша Мери. «Никаде околу нас не се продаваат Библии». «Тогаш ќе биде добро да го прашаш нашиот проповедник и тој ќе може да ти каже каде ќе можеш да купиш Библија».
Следното утро, Мери отиде кај проповедникот да го праша каде може да купи Библија. Тој и кажа на Мери дека единственото место каде што може да купи Библија е од господинот Чарлс, кој живее во градот Бала, оддалечен 40 километри. Но проповедникот не беше сигурен дали кај тој човек се може да се купи Библија. Тоа беше обесхрабрувачка вест, но Мери си отиде дома се уште решена да купи Библија. Таа реши да пешачи до Бала, иако беше толку далеку. Морам да одам пеш до Бала, по Библија, рече Мери кога дојде дома. Да пешачиш до Бала? Се зачуди мајка ѝ. Тоа е многу далеку, а ти ќе треба да пешачиш сама. Мери не се поколеба. Но Исус рече, јас сум со вас секогаш и така тој ќе биде со мене по целиот пат. Да, Мери, имаш право. Господ те водеше досега и ти даде пари за твојата Библија. Тој ќе оди со тебе и ќе се грижи за тебе. Ние мораме да ја пуштиме, рече господја Джонс. Господ пак одговори на молитвата на Мери. Тој го виде незиното срце и виде дека таа сакаше Библија, бидејќи многу го сакаше Бог. Бог одговара на молитвите на тие кои му припаѓаат нему, ако тие бараат нешто што е по волја на Бог. Дали си научил како да бараш од Бог во молитва? Утрото, кога Мери требаше да тргне на пат за Бала, таа се разбуди в зори. Таа се изми и внимателно се облече. Таа тој ден го чекаше повеќе од 6 години. Дента таа требаше да ја добие својата Библија. Откако рано појаде, Мери тргна на долгиот пат преку планините. Таа ги носеше единствените чевли во раката, бидејќи беа многу скапи за да ги искиме пешачејки толку долг пат од 40 километри. Таа реши да оди боса и да ги обуе чевлите кога ќе стигне во Бала. Колку е прекрасен овој ден, си мислеше Мери, додека се качуваше по стрмнината на планината. Воздухот го исполнува пеењето на птиците и изгледаше како сите созданија да ѝ се придружуваат на радоста на Мери тоа утро. Додека одеше, во мислите го повторуваше Божјото Слово. Таа ги повторуваше стиховите што ги имаше научено на памет. Таа помисли на 121-виот псалм и на зборовите. Господ ќе те чува од секое зло. Тоа беше токму тоа што нејзе и требаше. Да, Господ беше со неа да ја чува по патот. Околу пладне, Мери застана да се одмори. Таа седна врз свежата трева близу до патот и почна да го јаде ручекот што ѝ го подготви мајка ѝ. Таа забележа еден поток и се напи од бистрата студена вода и ги изми рацете, лицето и нозете. Потоа продолжи да патува. Поради жешкото сонце и правливиот пат, Мери многу се измори. Стапалата ѝ беа разранети и со плускавци, а ја болеа и главата и нозете. Но таа упорно продолжи да пешачи и, кога сонцето веќе заоѓаше, Мери пристигна во Бала. Таа веднаш се упати кај господинот Едвардс, чија адреса ја даде нејзиниот проповедник. Наскоро, многу брзо, таа ќе има своја Библија. Но Мери мораше да почека уште малку. Вечерта веќе беше многу доцна да оди кај господинот Чарлс и мораше да чека до утрото. Ти ќе преспиеш овде вечерва и утре рано јас ќе те однесам кај господин Чарлс. По вечерата Мери се смести во една мала соба. Пред да заспие, таа повторуваше некои стихови од Библијата и се молеше, благодарејки му на Бог за неговата заштита. Таа ноќ добро спиеше, по долгото патување.
Следното утро, рано, некој чукна на незината врата. Мери Джонс, разбуди се. Господин Чарлс станува рано и наскоро ќе замине на работа. Мери бргу стана и ги протри очите. Времето на вистина дојде и по неколку минути таа требаше да го види резултатот од незиното долго чекање. Таа бргу се подготви и заедно со господин Едвардс отидоа до куќата на господинот Чарлс. Затропаа на вратата, господин Чарлс им отвори, им посака добре дојде и ги покани да влезат. Господин Едвардс веднаш му објасни зошто се дојдени, а потоа Мери ја викна во канцеларијата. А сега, рече господин Чарлс, кажи ми за себе, од каде доаѓаш и што сакаш? Така, Мери почна да ја раскажува својата приказна за нејзиното мечтање да има своја Библија и за годините што ги поминала штедејки пари за да купи Библија. Додека зборуваше со Мери и ја слушаше нејзината приказна, лицето на господинот Чарлс стануваше се потажно. Обраќајки му се на господин Едвардс, тој рече: «Мене ми е многу жал што ова девојче морало да пешачи толку долго за да купи Библија, а јас да не можам да ја помогнам. Пред неколку месеци јас ги продадов сите Библии на велшки јазик и сега имам само неколку што ги чувам за некои мои пријатели. Јас не знам како и каде би можеле да добиеме други». Мери не можеше да поверува во тоа што го слушна. Нема Библии. Тој повеќе нема Библии за продавање. Тоа беше повеќе од колку што можеше Мери да поднесе. Таа се струполи на столот и почна да рони горчливи солзи. «Сега се е свршено», мислеше таа. «Се е бесполезно. Молитвите, чекањето, работата, штедењето 6 долги години и долгото патување боса, се било за ништо». Понекогаш, изгледа дека работите одат на лошо, а ние не можеме да сватиме што се случува. Ако го познаваш Господ Исус како свој спасител, надевај се на него дури и тогаш кога состојбите се тешки. Ако му се довериш, тој ќе го најде најдоброто решение. Завладеа длабока тишина и ништо не се слушаше освен липањето на Мери. Господин Чарлс размислуваше за сето тоа што му го раскажа Мери и слушајќи ја како плаче, знаеше дека мора да ѝ го даде тоа за што таа толку долго се молела и чекала. Станувајќи од столот, тој рече: «Мери, гледам дека ти мора да добиеш Библија и иако ми е тешко да одвојам една за тебе, јас не можам да те одбијам». Мери се насмевна ни солзи кога господин Чарлс се сврте кон полицата на која стоеја библиите. Тој зеде една библија и, давајки ја на Мери, рече: «Ако ти, мило девојче, со радост ја примиш оваа библија, и јас сум вистински радосен да ти ја дадам. Читај ја внимателно, проучувај ја добро, учи ги нејзините зборови на памет и прави го тоа што пишува во неа». Кога Мери ја гушна својата Библија, господин Чарлс се сврте кон господин Едвардс и рече: «Од денеска никогаш нема да се смирам додека не најдам начин да му го дадам Божјото Слово на народот на оваа земја». По половина час, откако Мери појаде кај господин Едвардс, тргна пеш на пат кон дома. Беше облачно, но срцето на Мери беше исполнето со радост и благодарност кон Бог што ѝ даде да има своја Библија. Таа вечер, господинот и господјата Джонс седеа и ја чекаа Мери за вечера. Какви вести ќе донесе таа? Дали ја добила својата Библија? Не требаше долго да чекаат. Наскоро слушнаа чекори и вратата се отвори. Пред нив застана Мери со весела насмевка на лицето. Татко ја прегрна и ја праша: «Се ли е во ред?» Мери со радост од срце одговори: «Да, се е добро». Но ова не е крајот на расказот. Господин Чарлс замина за Лондон на еден важен состанок и таму ја раскаже историјата за Мери Джонс.
Тој кажа за големата потреба од Библија во Велс и тогаш и другите луѓе на состанокот почувствуваа дека нешто треба да се направи за да се обезбедат Библија. Тие сфатија дека Бог сака тие да основаат едно друштво што ќе печати Библии не само на велшки, туку и на сите јазици во целиот свет. Откако се врати дома, господин Чарлс веднаш отиде да ја види Мери Джонс и кажа за радосната вест. Мери беше израдувана кога слушна што се случило. Подоцна, кога таа стана учителка во неделно училиште, беше исполнета со радост кога на децата им беа подарени првите библии за да ги читаат и проучуваат на час. Кога Мери порасна, таа се омажи за еден ткајач и се пресели во неговата куќа во соседното село Бринкрук, оддалечено неколку километри од нејзиното родно место. Мери никогаш не ја загуби својата вера и љубов кон Бог. И таа стануваше се поскапоцена како што минуваше времето. Таа научи повеќе за својот прекрасен спасител и за сето тоа што тој го сторил за неа. Преку неговото слово, Бог и покажа на Мери како да живее за да го задоволи Бог. Послушноста на Мери кон Бог и носеше радост во срцето. Таа верно ги поучуваше своите деца и тие исто така поверуваа во Господ Исус Христос како во нивен спасител и Бог да го имаат на првото место во нивните животи. Многу пати Мери можеше да им помогне на своите соседи за решавање на нивните проблеми, бидејќи таа самата наоѓаше одговори за се во Божјото Слово, Библијата. Мери умре во 1864 година, кога имаше 80 години, но нејзиниот надгробен споменик и плочата на старата кукичка кажуваат само дел од нејзината историја. Во текот на целиот нејзин живот, Мери се молеше за Британското и Меѓународното библиско здружение и со пари ја помагаше нивната работа. Од тоа време, Сдруженијето отпечати Библии и Нови Завети на многу јазици. Милиони луѓе во целиот свет добија можност сами на својот јазик да го читаат Божјото Слово. А сето тоа почна кога Господ и всади на Мери желба да има своја Библија. Понекогаш Бог прави големи дела, користејќи нешта што изгледаат сосем мали. Бог може да те исполнува и тебе, ако целосно му го предадеш твојот живот нему. Воопшто не е важно колку си стар или умен. Бог може да те исползува исто како што ја исползува Мери Джонс. Денес, Библиското здружение е дел од цело семејство библиски здруженија во целиот свет, што работат заедно за да го отпечатат Божјото Слово на мајчиниот јазик на секој човек во светот. Дали ти ке се молиш за оние кои ја преведуваат и ја печатат Библијата? Моли се исто така и за оние кои поучуваат од Божјото Слово. Моли се многу луѓе да ја разберат нивната потреба од Господ Исус и да поверуваат во Него како во Господ и Спасител. Ако некогаш имаш можност, посети го Библиското здружение во Англија. Таму ќе имаш можност да видиш Библии на многу јазици и ако побараш, тие ќе ти ја покажат Библијата што ја купи Мери од господин Чарлс и која колку што ние знаеме, таа ја користеше во текот на целиот свој живот. Во Амфихангел има многу малку остатоци од земниот живот на Мери. Но на небото таа има дом што никогаш нема да се урне и вечен живот кој никогаш нема да згасне. И ти можеш да го имаш истото ако правиш како што правеше Мери. Поверувај во Господ Исус како во твој спасител, ако тоа не си го направил досега, а потоа биди му послушен. Ако имаш Библија, благодари му на Бог за неа. Читај ја, учи од неа и најважно од се, исполнувај го тоа што го бара таа од тебе. Запомни, тоа е Божјо Слово, упатено кон тебе, исто како што беше за Мери Джонс.